Египата на ТВ Сонце е во Тетово. Овде дојдовме да снимиме емисија за Орхан Багашов. Нашиот и ваш гостин во ова издание на Диалозите за Македонија е ученик во Средното училиште Јахја Кемал во Скопје и иако има само 16 години, веќе е со 8 годишен стаж во иноварството и технологијата. Изработува различни машини, но особено се гордее со ротирачкиот тродимензионер печатар, кој печати многу побрзо од останатите. Овој печатар му бил најважната алатка да направи роботска рака, која е дел од еден поголем проект на кој се уште работи роботот што ќе биде како човек. Надвор од науката веќе 10 години е член на летачката театарска група од Тетово и има играно во повеќе од 20 театарски представи. Хан, кога и на кои години осозна дека во тебе се крие некој кој може Македонија да ја стави на местото во светот што ѝ припаѓа, меѓу оние што гледаат во иднината, а не назад во минатото? Па, со ова почнам да се бавам од која знам за себе, од сега сум сакал да направам нешто, од сега сум сакал да видам како работите функционираат, како апаратите и машините, но во последните години сватив дека професијата со која што сакам да се занимавам целиот живот може да направи промена за човештвото и можам и се трудам да направам нешто такво. Каде ја гледаш иднината твоја кога ќе бидеш повозрасен? Па гледам во земја што ќе ми понуди професионализам и ќе ми понуди услови за развој. Дали твојата можност да откриваш нови хоризонти ги наследи од некој генетско наследство или се твоја лична природа? Па гените сепак играат улога, но моите блиски не професионално не работат нешто слично со тоа што мене ме интересира. Подготвувајќи се за оваа емисија, осознав дека ова не е твој прв проект, со иновации се занимаваш од одамна. Кажи ни нешто повеќе за твоите предходни проекти. Па имам голем број на проекти, но како најуспешни и најпроекти што би сакал да ги извоем се ротирачкиот 3D принтер. Тоа е 3D принтер што функционира на различен начин. Во Македонија сме принтерот се вика печатар? Да. 3D печатар. 3D печатар е печатар што може да печати од пластика 3D објекти. Значи, например, ако може да дизајнираме чаша на компјутер и стада чаша да направиме од пластика со таа машина. Е, сега сите такви машини во светот функционираат на со линеарни оски се викаат. Јас направив печатар што функционира со ротирачки. Со тоа што брзината на печатање се намалува. Мислам, се зголемува брзината, се намалува времето. Значи, ако на обичен 3D печатар му треба околу 3 часа да испринта нешто, на тој што јас го направив би му требало околу 2. Дали работиш сам или имаш друштво со кое заедно работите како екипа? До пред Бионичката рака работев сам, потоа проектот Бионичка рака, што се уште го развиваме, го работам со тим, со уште тројца мои другари од училиште. И сега работиме се уште на тоа, се надеваме дека ќе успее. Да кажеме за гледачите дека си ученик во гимназијата Јахја Кемал во Скопје. Да. Дали твоите проекти, твојот талент во училиштето го препознаа и ти даваат поддршка или? Да, сега го. Од кого најмногу имаш поддршката? Во училиштето? Да. Па од професорите, од исто од децата, од другарите. А сега да одиме за она што сме дојдени кај тебе, за Бионичката рака. Што беше мотив да токму тој проект го сработиш? Да. Па претходно самостојно работев на роботска рака, што е различна од бионичка рака. Значи, сакав да направам хуманоид робот. Хуманоид робот е робот во форма на човек со вештачка интелигенција. И започнав од правење на раката од роботот. И тука беше тој момент кога приметив во дизајнот дека бионичките раце, кои што се електронски протези наменети за луѓе без со недостаток на горен екстремитет, се нивните цени се многу високи и доколку се пристапи на технологијата на различен начин, на неконвекционален начин, би можело тие цени да се намалат за драстично.
Дали да дојдеш до Бионичката рака ти беше необходен труден мезинал овој печатар што го сам направи? Да, за концептот за нашата Бионичка рака е тоа што секој во светот би можел да ја испечати сам дома без никакво претходно искуство. Значи секој би можел да ги спушти фајловите од интернет од нашиот вебсајт што се уште работиме на него. И да ги нарача деловите преку интернет, да му стигнат до дома и да ја склопи раката без никакво искуство за 1 до 2 часа. Од каде е таа идеја да се посветите токму на ваков проект Бионичка рака? Па како што кажав, со тоа што приметив дека цените се високи и многу малце од маркетот, од компаниите се фокусираат на тој дел и човештвото воопшто, поради тоа што ги зафаќаат поголемите проблеми во човештвото, како, например, да има интернет за секого, некои такви работи, но ги забораваат проблемите на овие нова помала група од луѓе. Уште што треба да стработи за твојата бионичка рака да функционира како замена на изгубената кај телесен инвалид кој останал без горен екстремитет? Па, се уште работиме на проектот, значи сега сме бевме дел од предизвикот за млади, за дигитално решение за луѓе со попреченост и поминавме во првите два круга, сега за третиот круг имаме околу 3 месеци за да се подготвиме. Значи во овие 3 месеци треба да направиме некоја првична верзија на прототипот и да направиме вебсајтот. Се уште работиме на тоа, но ја имаме идејата, го имаме концептот, потврдивме дека функционира, сега треба да го подобриме. Која е комерцијалната цена на ваквите протези во странство, а колкава е цената на вашата протеза? Нешто кажа, меѓутоа сега со по-конкретни бројки. Во странство, на маркетот, многу зависи од функциите и од производителот, но како најевтина цена би можел да кажем околу 10.000 евра, доколку кај нас е околу 150 до 200 евра, околу тука негде треба се движи цената, поради тоа што се уште не е готово и зависи од каде се наречуваат од интернет, но сепак е околу 10 пати поевтино од... Тоест, се извинам, 50 пати поевтино. Пред да преминеме на следните прашања, би те прашал нешто што е за функционирање на таа бионичка рака. Ние знаеме дека природнава рака функционира од центарот во мозокот што го имаме и кажуваме мрдни го овој прст, мрдни раката вака така. Како таа рака функционира? Од каде добива команди? Раката функционира од нервите и мускулите на делот што остана, значи што го има човекот, значи се поврзуваат сензори кои што не се поврзуваат трајно, туку се на самата протеза, значи кога се става протезата, тие доаѓаат во контакт со овие мускули овде. Нерви, да, и ги читаат импулсите кога ќе се кога ќе се стегне мускулот. Оно тоа го детектираат и според тоа мрда раката. Во кој процент та вештачка рака може да ја замени природната? Дали 50, 60, 80%? Па, не сум сигурен во проценти, но можеме да кажем дека секојдневните работи може да ги изврши сосема во ред. Значи, пишување, интеракција со предмети и се што прави нормален човек во секојдневниот живот. Ќе се вратиме на овие прашања малку подоцна како функционира таа рака, сега ме интересира нешто друго. Во овој ваш проект, дали аплициравте за средства во Фондот за иновации? Не во Фондот за иновации, поради тоа што се уште сме дел од проектот од УНИЦЕФ, Generation Unlimited, кој што е предизвик, како што кажав, за дигитално решение за лица со попреченост. А дали сериозно размислувате да се комерцијализира оваа ваша иновација? Дали има реални шанси за тоа? Да, па комерцијализирањето на ваквите
решение е освен најголемиот проблем и затоа и се толку скапи. Ние не сакаме да го продадеме продуктот, туку сакаме нашата работа да споделиме со луѓето на интернет, за да може исто така секој што има своја идеја и што знае како да го подобри нашиот продукт, би можел да ги симне фелоите и да го подобри. И со тоа што го правиме ние, ги скратуваме трошоците за транспорт, трошоците за работна рака. Да. Денеска светот е скоро единствен. Она што ќе се случи во Лондон, во истиот момент се знае и во Джакарта, и во Сиднеј, и во Сан Франциско. Интернетот го направи светот едно глобално село. Овој твој изум веројатно и во странство е негде пробиен. Дали некое странство ти се јави да ти понуди некоја понуда што не можеш да ја одбиеш? Да, да, па проектот е проектот не беше фокусиран за само за Македонија, тука е фокусиран за сите луѓе во светот со ваков проблем и ние контактираме со странство, они не контактираат нас за да направиме подобар маркетинг за да може секој што има ваков проблем да слушне за овој продукт. Во светски рамки, веројатно, тебе ти е познато повеќе од нас. Дали се очекува вештачкиот човек, робот, да стане реално? Спомна нешто во почетокот за роботот. Да. Тоа мислам дека ќе стане реалност. Мислам дека и веќе е, дека постојат хуманоиди роботи. Но не мислам дека многу ќе се ќе дојде на маркетот, поради тоа што хуманоид робот е се уште како концепт за персонален асистент. По-практични се роботите кои што се одредени за одредена функција. Извини, меѓутоа, мене ми е познато и на гледачите што ќе гледаат оваа емисија, дека постои роботот Софи, да. Па потоа постојат и други роботи кои ги заменуваат луѓето во многу работи. Каде ја гледаш иднината на човечката цивилизација? Во блиска и малку подалечна иднина? И не да ја гледам, би може да кажам, каде се заменуваат физичките професии на луѓето. Значи, работиме во фабрика, физичка работа се заменува со роботи, а пак креативната работа, мислам, дека не може да се замени со роботи, тука тие професии ќе останат. Но вештачката интелигенција се развива со космичка брзина. Каде ќе стигне човештвото ако вештачката интелигенција ги стигне луѓето во нивните потенцијали? Мислам дека тоа не е толку брзо еднина, поради тоа што вештачка интелигенција се зборува дека е на ниво на 3-годишно дете. И мислам дека може да се контролира тоа. Познато ти името Стивен Хокинг? Да, сега. Но тој рече дека вештачката интелигенција ќе стигне бргу до ниво на возрастен човек. И дали постои реална можност да вештачката интелигенција ги уништи луѓето, бидејќи тие се совршени, а луѓето не се. Луѓето имаат негативни некои пориви во нивниот карактер, а тие немаат. И ќе ги сватат дека се опасност и ќе ги уништат. Дали постои таква реална можност? Сепак јас сепак јас не сум во оваа област, јас сум повеќе во 3D дизајн и механика и роботика, но моја мислење за вештачката интелигенција е дека не треба да се плашиме од тоа, туку треба да се навикнеме дека се променуваат времињата и да не гледаме со носталгија кон минатото, поради тоа што мислам дека многу бенефиции ќе дојдат од вештачката интелигенција и дека не е се така како што медиумите најчесто го прават. Мислиш медиумите годуваат балонот непотребно? Па, да. И кога очекуваш вака гледано во една перспектива вашиот проект да стане по-транспарентен и по-познат во пошироки светски рамки и да добивате порачки за... Да. Па, очекуваме во близки дни, значи во 2020 мислиме проектот да добие својата финална верзија и да почнат
посетители на сайтот и да ги донадираат тие файлови. Дали ќе наплатувате кога некој сака да го симне тој проект за него или? Не, ќе биде фри, а? Не, ќе биде фри, значи тоа е open source се вика. Open source модела кога сите инструкции за како да се направи, сите файлови, сите потребни информации се дадени на сайтот бесплатно и секако што сака и продуктот е направен за секој да може да го направи, значи не е тоа за само тие што се бават со роботика, може нормален човек што има сосема друга професија и што нема искуство со тоа да го изгради, да изгради рака. Да, меѓутоа свесни сме дека корисниците на интернет не идуваат на продукти. Ако сакаш да гледаш филм треба да платиш толку, ако сакаш да слушаш музика треба да платиш толку. Комерцијализацијата како од кои средства ќе се финансирате ваши, ќе ги финансирате вашите проекти ако ги давате бесплатно? Да. Сепак ние нема да работиме на проектот од кога ќе завршиме со него, поради тоа што е open source и проектот е наменет за да може да се издржува само од себе. Значи, секој кој што сака да го донадира, ќе може да донадира, ќе има community се вика тоа. Значи, секој кој што има проблем со некој дел од проектот, ќе може да праша и некој друг кој што го направил проектот, ќе може да го да одговори на неговото прашање. И ќе може сето да се издржува само од себе. Току за финансиското би биле отворени за продажба на дизајнот. Мако ме збунуваш од твојове одговори, бидејќи познато ми е дека комерцијализацијата на проектите во светот е никогаш бесплатна. Но сега ме интересира нешто што го зачапме на почетокот. Бионичката рака е првиот производ од твојата идеја да се направи робот. Колку е тешко да се направи вештачки човек робот? Па би рекол дека не е лесно, поради тоа што бара многу време, како прво, поради тоа што е голем проект и сега колку пазиме на секој детал како е изграден, бара многу време за да се дизајнира целиот. И затоа јас се сумнам дали ќе имам доволно време да го завршам до факултет, поради тоа што сум сега втора година средно. Сега мислам дека сум во добар пат, но сепак бара многу време и многу израчување на интернет. А твоите колеги што работат заедно со тебе, не ти помагаат во тоа да најдете повеќе проекти и податоци за тоа како се прави робот, па сами да го направите? Да, да. Хуманоид робот не е тимски проект. Тимски проект е бионичка рака. Околу бионичката рака во последно време имаме многу идеи, многу истражување направено. Но пазиме да бидат реалистични идеите, значи да не почнуваме некој сосема друг проект, туку проектот што ни е започнат, бионичката. Да не навлезете во фантазија, туку да останете во реалност. Да, па, реално можеме да направиме уште многу работи, но сепак времето е тоа што не е најголем проблем и пазиме да останеме реалистични со времето. Каде го гледаш твојот пат во образованието, на кој факултет ќе аплицираш? Мислам дека се уште рано, но го гледам, би сакал да бидам во земја каде што би ми понудила добар развој. Имаш некои контакти остварено на тој план? Да, имам истражување направено за кој факултет би ми понудил најдобро, но се уште рано, се уште бројката на факултет е голема. Дали тоа значи дека веќе на овие години, како твои многу голем број врсници, размислувате за излегување од Македонија, да ви се отворат нови хоризонти? Па да, не е нешто ново дека сите мои врсници, сите млади, размислуваме да заминеме во странство и секој се труди да освари таа цел. И таа цел ќе биде само да стекнете ниво на образование и да се вратите назад, или?
Да стигнеме ниво на образование првишто, но потоа зависи како ќе биде, но мислам дека сепак во странство во одредени земји има подобар, може да понуди по-професионален кадар и повеќе услови за работа, посебно во оваа област. А подготвувајќи се за оваа емисија, разбрав дека во бионичката рака останува уште да ги решиш проблемите на некои 2 до 3 прсти на раката. Да. Ги решивте тие проблеми? Те не беа толку големи проблеми, отколку тоа што немавме време да ги направиме, поради тоа што бионичката рака ја направивме во рок од 3 дена на работилницата на Generation Unlimited. Ги работиме на тоа, сега се соочуваме со некои други проблеми, не би кажа проблеми, отколку би кажал на други предизвици, што сакаме да ги земеме за бионичката рака, за да биде уште по-добра. И каде го гледате вашиот проект, да кажеме, после 1 до 2 години? Каде ќе бидете? Дали имате некоја перспектива каде ќе бидеме следната и последната година? Да, па би сакале да видиме дека луѓето со недостаток на горен екстремитет се слушнале за нас од различни делови на светот и ја направиле раката и им користи и се задоволни од неја. Тоа не е најголема цел. Има ли иднина за иноваторите во Македонија? Имаат ли иднина? Може да има доколку се вложува во нив, за сега како што се одвиваат работите, мислам дека не е најдобро место, поради тоа што не се вложува во нив и нема услови за оваа област. Како нема услови кога Фондот за иновации вели дајте ни проекти, ние ќе ве финансираме? Политичките партии велат на младите светот останува, ќе инвестираме во човечки ресурси, во човечки потенцијали. Да. Повеќето тие инвестиции се за возрасни, за младите малце се игнорираат, се избегнуваат, поради тоа за тие што сакаат да започнат со ова. Значи, можам најконкретен пример да дадам дека во странство има места каде што може секој да плати месечна членарина и да има пристап кон сите тие алати и машини за да може да изработи еден ваков проект, што таквите услови се најголем предизвик за тие што започнуваат во оваа област. Каде ја гледаш причината дека иноваторите како тебе во Македонија не можат да успеат? Дали е тоа проблем на големата политизација на општеството или што? Не би рекол не може да успеат, поради тоа што сепак тука интернетот може да сме приклучени со светот, но не се финансира. Тоа е најголемиот проблем за сега. Оние што ги имаат средствата, капиталот, зошто не вложуваат во потенцијали како што си ти и некои други луѓе кои можат да направат производи што ќе извлечат Македонија надвор од ова ниво на кое што е сега? Па мислам дека не веруваат дека тоа би можело да се случи. Мислам дека Македонија сепак го влече тој менталитет дека да се иде по старото, да не пробуваме нешто ново. Дали тоа ќе не влече назад уште или конечно ќе тргнеме напред? Па доколку продолжиме со таков менталитет, сега дека ќе не влече назад, треба малце да и промениме мислењето и да сфатиме дека се менуваат времињата и дека треба да истражиме и да видиме каде се движи светот. Вие како млада генерација не успевате да контактирате со повозрасните и да им кажете ало, луѓе, вие не влечете назад, ние сакаме напред да одиме. Да, па... Што ви велат кога им го кажувате тоа? Да, па ние како млади пробуваме, мислам, има многу другари кои што се активисти и сакаат да направат промени, но тоа во Македонија е малце потешко, поради тоа што потешко се прифаќаат промените овде.
Ние сме конзервативно општество, не сакаме промени? Па не ви кажа конзервативно, но потешко се привакја од менталитетот така. Што треба да направиме за менталитетот да се промени? Да гледаме и да им дадеме доверба на оние луѓе што сакаат да не извлечат напред, а не да не влечат назад? Мислам дека треба повеќе да им дадеме шанса на тие што... Да се даде шанса на тие што мислат дека може да успее нешто. Дали сте членови на некоја невладена организација? Не. Не. Не сте членови на политички партии? Не. Па како мислите да ги направите тие промени? Па мислам дека не е потребно да се биде член на политичка партија или нешто слично. Мислам дека од мој аспект со технологијата секој аспект кој технологијата ја гледа исто, значи нема потреба од политичка партија и доволно е да сватат луѓето дека технологијата е тоа што сега во светот сите пробуваат да ја унапредат, а не само останатите проблеми што од секогаш ги имало и ке ги има долго време. Сега ќе ти спомнам нешто што малкумина го знаат. Се појави еден наслов во еден вестник пред 6-7 години, пишуваше ВВВ отиде во Вселената, а Македонија остана на шалтер. Дали таа атмосфера се уште владее во Македонија или се приближуваме малку кон интернетот повеќе? Да. Ние се подобруваме, се приближуваме, но кај нас брзината на приближување е многу поспора од светот, но сепак сега младите, мислам дека во иднина ќе има по-добра, по-голема промена поради тоа што младите се свесни за состојбата. Дали си оптимист или песимист за иднината на Македонија? Оптимист. Мислам дека ќе се подобри и долго се инвестира. Но како да се подобри кога еве ти размислуваш дека твоите потенцијали можат да дојдат до израз повеќе надвор од колку во Македонија, тоа сите млади го мислат, самиот кажа, ако младите се иселат од овде, како повозрасните ќе успеат да ја влечат Македонија напред? Сепак ово што кажав треба да се инвестира за младите да видат светла иднина во Македонија. Ако некоја политичка партија ви даде понуда да го афирмирате вашиот проект и тие да го употребат како поен во наредните избори, дали ќе ја прифатите или не? Не. Не, а? Не би сакал да бидам дел од такво нешто. Орхан, ти благодарам на овој разговор. Верувам дека ќе успееш да кажеш дека Македонија ќе успее, а нема да успее, а? Мислам дека ќе успее. Ќе успее. Да. Уште еднаш ти благодарам и ти посакувам светла иднина. Благодарам.